Здравка Колева од Кочани две години чека да се дознае вистината за смртта на ќерка си, но засега правдата за неа и нејзиното семејство е многу далечна. Нејзината 21-годишна ќерка Наталија и подлегна на повредите по шестмесечна кома, откако во октомври 2015 година доживеа сообраќајна несреќа, кога како сопатничка на мотор се судри со трактор на патот Зрновци — Кочани. Оттогаш за семејството Колеви, кое веќе 13 години живее во Италија, започнува вистинска агонија по судските лавиринти. Дури првпат на судење излезовме на 6 декември 2017. На првото рочиште не дојде моторџијата, што беше исто учесник во сообраќајот. Се одложи за 16 февруари. Овој ден тој дојде, ма без свој адвокат и не сакаше прашањата да ги одговори. И затоа судењето сега се одложува за 20 април. Адвокатот ноќта воочи судењето го известил неговиот клиент преку посредник дека заминува во странство и не може да го застапува. Ниту судот, ниту Колеви биле информирани за оваа негова одлука. Најтрагично е што никој не покажува сочувство дека со секое судско рочиште тие одново и одново поминуваат низ потресниот настан. Секое доваѓање те потсеќа веќе на првиот ден кога ја добив информацијата за сообраќајната незгода. Треба некој да не подразбери нас како родители дека со голема болка и тага ова ние поднасаме. Здравка не обвинува никого, зашто добро знае дека нејзината прерано почината ќерка никој нема да ја врати, но бара поголема ажурност, емпатија и правда кон луѓето кои го изгубиле најмилото.